Во Беверли Хилс се одржа годишна конференција на Институтот Минкен, а сите сакале да знаат дали можеме да живееме до 100 години. Тоа бил насловот на панелот кој ја исполнил салата до крај. Панелистите разговарале за тоа како може да им се помогне на луѓето да живеат поздраво и подолго. Откако го слушнал ова, истражувачот на сините зони, односно деловите во светот со најголема концентрација на стогодишници, Ден Бутнер се обратил пред присутните и рекол дека постојат три намирници кои се од фундаментално значење за долговечноста. Прв на листата е гравот. Гравот е богат со протеини и ја потиснува желбата за грицки. Ако сакате да земете некој додаток во исхраната, јадете околу 80 зрна црн грав дневно, вели Бутнер. На второ место се оревите. Тие се добри за микробиомот. Бутнер тврди дека луѓето кои јадат помеѓу 15 и 30 ореви дневно живеат околу 3 години подолго од луѓето кои не јадат ореви. На трето место е маслиновото масло, кое исто така е научно подкрепен додаток во исхраната. Не само што употребата на маслиновото масло е поврзано со подобро здравје на срцето, туку има и докази дека може директно да го заштити здравјето на мозокот со намалување на воспалението и заштитата на крвно-мозочната бариера.